Изминатиот викенд екипите на фудбалската школа Фудбал Старс од Кочани од генерациите 2009, 2010 и 2011 учествуваа на петтиот традиционален меморијален младински турнир Зоран Недев Фелер Куп, што се одржа во Неготино. Нашите млади фудбалери уште еднаш потврдија дека се меѓу најдобрите во државата, при што со златен пехар и прво место се закити екипата од генерацијата 2011. Убедливо, со три победи и еден нерешен натпревар, фудбалерите од Кочани стигнале до врвот. Во финалето извојувале сигурна победа против домаќинот, екипата на градскиот фудбалски клуб Неготино, со резултатот 4 спрема 2. Иван Јордановски со девет гола е прогласен за најдобар стрелец на турнирот. За разлика од нив, постарите клубски колеги од генерацијата 2009 загубија во малото финале и го освоија четвртото место. Екипата пак составена од фудбалери од генерацијата 2010 својот настап на турнирот го заврши во четвртфиналето, каде што загуби на пенали од екипата на Брегалница од Штип. Претстојниот викенд ќе се одржи втор дел од истиот турнир, на кој ќе настапат фудбалерите од генерациите 2012 и 2013 во машка конкуренција, а исто така и женската екипа на Фудбал Старс ќе учествува на женскиот младински турнир. Во меѓувреме, фудбалската школа ги продолжува подготовките за настапот во детската и младинската лига, при што тренинзите се изведуваат на спортскиот терен во дворот на гимназијата Љупчо Сантов, како и на игралиштето во Горни Подлог.